Од почетокот на наредната недела треба да започне исплатата на субвенциите на оризопроизводителите, а оризовата арпа да се откупува по цена од 22 до 25 денари и белиот ориз по цена од 50 денари за килограм. Тоа беше договорено на средбата помеѓу откупувачите, Самостојниот синдикат на земјоделците и ресорниот министер. Со овие мерки ќе се амортизира тешката финансиска состојба во која се наоѓаат оризопроизводителите пред стартот на пролетната сеидба. Се дискутираше за можни количини за откуп наменети за турскиот пазар. Значи, ова е, пак ќе речем, едно првично запознавање од страна на министерот и на интересот што го има пројавено Турција за да помогне во состојбата со... Станува збор некаде за околу 2 до 3 илјади тони. Со цел да се поттикне откупот на заостанатите залихи со ориз, се бара решение за извоз на околу 2000 до 3000 тони на турскиот пазар. Но како сето тоа ќе се реализира и според кои цени, останува да се види по контактите со тамошните деловни партнери. При тоа, значајно е да се истакне дека во кочанските оризови полиња се произведуваат значајни количини ориз од турски сорти, кои влегоа преку проектот Тика, но земјоделците се жалат дека тие имаат пониска цена на пазарот од италијанските сорти ориз.